Кардиолог, анестезиолог, хирурзи, лекар по општа медицина, од денес седнаа на советничките столчиња. Во овој совет Штип доби пет лекари, тројца од СДСМ и двајца од ВМРО-ДПМНЕ. На листата и на двете политички партии, високо, дури на второ место, котираа лекарите. Од ВМРО-ДПМНЕ доктор Ѓорги Велков, кој денес не беше расположен да зборува пред камера, а контра Велков на листата на СДСМ беше доктор Сашко Николов. Денес телевизија ИРИ се потруди да побара одговор на прашањето зошто политиката е интересна за лекарите, или пак лекарите се интересни за неа. Ние сме во контакт со народот, ги слушаме нивните потреби, желби и дека не сме имуни на сето тоа, сакаме да им помогнеме. Не дека политиката е атрактивна за нас како политика. Ние имаме професија која е благородна и затоа мислам дека сите ние се активираме во политиката за да им помогнеме колку што можеме. Лекарите се атрактивни за политиката затоа што тие со својот авторитет, со својот углед може да допринесат за решавање на голем број од проблемите што ги имаат луѓето и на тој начин се нафаќаат да се вклучат во политиката и да дадат свој придонес за неа. Ние ја искористуваме политиката. До сега живеевме овие 11 години во период каде политиката ги искористуваше граѓаните. Сега веќе е време да живееме во период каде што граѓаните ќе ја искористуваат политиката и политиката ќе биде во слуга и услуга на самите граѓани. Така да себе си се сметам дека ќе извадиме максимум од политиката. До сега Штип за градоначалник имаше лекар, а и претходниот Тилчо Захариев беше од здравствената фела. И во минатиот состав имавме лекари, а од нивната фела беше и претседателот на Советот, доктор Владко Миташев.